Зборуй ни пак за царството. Кажи ни уште нешто. Не плаши се, мало стадо, зашто волјата на вашиот отец е вам да ви го даде царството. Продајте се што имате и давајте милостиња. Стекнете си кесиња што нема да изветват и сокровишта на небото, каде никогаш нема да пропаднат. Бидејќи таму крадец не се приближува и молец не ги јаде. Вашето срце ќе биде таму каде што е вашето богатство. Жено, те ослободувам од болеста. Гледајте, таа е здрава, ова е чудо. Таа е здрава, дојдете да видите. Слава, слава на Господа. Години биди благословен учител. Шест дена има за работа. Во тие денови доаѓајте за да се лечите, а не во сабота. Вие лицемери, секој од вас би го одврзал својот вол или магаре и би го напоил во саботен ден. А оваа керка Аврамова, која сатаната е врзал цели 18 години, не требаше би да биде ослободена во сабота?